денес сум во посета на Берово и Беровско, средба со земјоделците од овој регион, на кој што нормално секогаш главна тема е актуелната состојба во земјоделството Република Македонија, поточно денеска во Берово. Она што на жалост морам да го констатираме дека земјоделецот изминативе години од година во година живе се помизерно и едноставно се бори за екзистенција на своето семејство. Проблеми безброј, сведоци потенцираат земјоделците дека ниту локалната самоуправа изминативе 4 години во Берово нема инвестирано ниту во изградба и одржување на локалните селски патишта, ниту во делот во она што е можност на локалната самоуправа во делот на советодавните служби и така натака. Едноставно земјоделците се на маргините и од централната власт, нажалост и од локалната власт овде во Берово. Видете, локалните избори е моментот кога граѓаните треба да изберат во каква иднина сакаат да живеат наредните 4 години. Дали сакаат да одберат стагнација како што се овие последни 4 години локална самоуправа предводена од СДСМ или сакаат да изберат нови проекти и подобра иднина на Берово и Беровчани. Нормално локалната самоуправа и покрај ограничените можности сепак има можност да помогне и на земјоделскиот регион, на земјоделците од својата општина преку инвестиции во изградба на локалните селски патишта, нормално да биде сервис на земјоделците и да биде едноставно заштитник на нивните права и нивниот труд. Знаете дека државата располага со многу програми каде што преку локалната самоуправа може да се искористат некои финансиски благодети во делот на земјоделието од својата општина. Затоа овие избори кои што се пред нас на 17 октомври се многу важни за да одберат и земјоделците и беровчани во каква општина сака да живеат и едноставно да одберат помеѓу стагнација како овие 4 години или развој и просперитет и проекти во наредните нови 4 години. Едноставно кажано, пораката е јасна од средбава денеска со жителите на Берово и земјоделците дека изборот е еден и единствен, а тоа е Елеонора Рашковска, која што ќе биде новиот градоначалник на општина Берово. Тоа ќе значи просперитет на Берово и Беровчани, тоа ќе значи подобар живот и просперитет на сите земјоделци од овој регион.